танцов перформанс кој е обликуван според наш наратив, кој рефлектира политичката и општествената состојба во Македонија. Играме јас и Дејан од Скопје танцовиот театар. Работам со Александар Гроздановски за музика и Ивана Мојсовска за сценографија. Ви благодарам. На еден начин е многу модерна од аспект на дигитална дистопија, преку синдромот на Мюнхаузен и искривувањето на некои вредности кои што можеме сѐ почесто да ги сретнеме во, да речем, интернет просторот, пробувам на еден начин, преку танц, преку движење и преку сценографија да ги донесам на ниво да можам да кажам, да се запрашаме точно што се случува со целата оваа наша ситуација во која што ние живееме. Верувам дека малата сцена ќе функционира и во периодот мај, не верувам поради мајските оперски вечери, но во јуни, јули, па и од септември натака ќе се даваат претстави континуирано, како и на големата сцена. И се надевам дека ќе имаме можност барем до декември месец Лугот Светло да го обновиме, а во 2006-та година намераваме навистина да, 26-та, извинете, да навистина доминира на едно европско ниво.